Во последните 24 часа Министерството за здравство информира дека се направени 387 тестирања, а регистрирани се 48 нови случаи на ковид-19: во Скопје 20, Куманово три, Дебар еден, Прилеп три, Тетово еден, Струмица четири, Кочани девет, Пробиштип еден, Пехчево еден, Виница два, Делчево еден, Свети Николе два. Починати се четири пациенти, двајца од Скопје на 73 и на 62 години, еден од Куманово на 69 години и еден од Тетово на 72 години. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 61 оздравен пациент. До сега во земјата се направени вкупно 185.708 тестирања на ковид-19. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 17.674. Бројката на оздравени пациенти е 14.642, на починати 729, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 2303.